Благодарам, претседателе. Почитуван претседател, почитуван иден претседател на Република Македонија, почитувани делегати, гости, другари и другарки. Говорниците пред мене на неколку пати спомнаа кои се резултатите од погубните политики на оваа власт, која што ја пустоши државата веќе 8 години по ред. И се надевам дека сите ќе се согласите со мене дека токму младите највеќе ги чувствуваат негативните последици од политиката на Груевски. Што остави Груевски за младите после 8 години? Тоа се руинирани, прокиснати тавани во студентските домови, тоа е 58% младинска невработеност и тоа е 230.000 млади луѓе кои ја напуштија државата. Ова мора да престане, ова ќе престане. Социјалдемократската младина на Македонија цврсто и одлучно застанува позади кандидатурата на професорот Стево Пендаровски. На 13 април во боксерски жаргон ќе добијат аперкат. На 27 април ќе бидат нокаутирани. После 27 април Македонија ќе добие нов претседател на државата, ќе добие нов премиер на државата. Тука нема простор за разумен компромис. Благодарам. Ајде, младината, да.